Власта ја праќа власта во опозиција и тоа е возможно во овие околности во Македонија. Алијанса за Албанците, коалициониот партнер на ДУИ СДСМ, смета дека интегративците со кои ги договараат сите владини одлуки треба да ја напуштат владата. Ова ни го соопшти министерот за информатичко општество Азир Алиу, кој е дел од партијата на Арбен Таравари. Треба да се апдејтираат и да одат во опозиција. Треба да ја актуелизираат опозицијата, опозицијата е здрава. Пишман не, само требаше повеќе да се трудиме отколку ако имавме четиригодишен мандат. Првиот дипломат и партиски заменик на Ахмети во ДУИ, Бујар Османи, пак не гледа никаков проблем. Одлично соработувале во владината коалиција и немало причина за некаква паника. Друго воопшто не сакал да коментира. Во влада немаме никакви разлики. Соодветно комуницираме, соработуваме сите министри, дали од Алијанса, дали од ДУИ, дали од СДСМ, така да апсолутно немам приметено никаква разлика во ставови или забелешки по однос на работењето на било кој од коалиционите партнери. Мислам дека тоа е важно, останатото нема да го коментирам. Овие сценарија во владината коалиција доаѓаат на само неколку месеци пред претседателските и парламентарни избори, во момент кога рейтингот на сите владеачки партии, меѓу кои се и ДУИ и Алијанса, е во слободен пад.